Со вашиот глас препознавте сето она што го работевме во изминатиот период, работејќи како тим, тим заедно за Македонија. Помина времето кога им верувавме на политичари само што збореа, што имаа празни ветувања. Граѓаните денес веруваат на дела, веруваат на она што го оставаме зад нас, веруваат за тоа што се гради во Македонија, веруваат на она што оставаме за идните поколенија. Драги граѓани, покажавме дека со знаење, со принципиелни и одговорни политики ја водиме Македонија. Остваривме видливи резултати, и тоа за време на голема светска економска криза и европска должничка криза. Не чекавме некој друг да работи за нас. Не чекавме друг да ни кажува што е приоритет за граѓаните на Македонија. Не баравме одобрување од друг за сето она што го презедовме во овие изминати години. Бидејќи вашиот глас ни ја даде довербата да работиме за вас, да мислиме за вас, да мислиме за сето она што треба да го оставиме на нашите потомци. Ни ја дадовте вашата доверба и не ја изневеривме таа доверба. Покажавме дека Македонија се сака со дела. И затоа граѓаните ја препознаа разликата. Разликата е во реформите. Реформите во секоја област од секојдневниот живот. Разликата е во тоа што низ Македонија се градат автопатишта, се градат фабрики, се градат училишта, се градат болници, се градат нови спортски терени низ Македонија. Разликата е во субвенциите што ги добиваат земјоделците. Разликата е во зголемените и во редовните пензии што ги добиваат пензионерите. Разликата е во зголемените плати што ги добиваат работниците, но и социјалната помош за ранливите групи. Разликата е во поквалитетното и достапното образование за учениците. Разликата е во стипендиите што ги добиваат студентите. Разликата е во илјадници нови работни места кои се отвараат за нашите млади луѓе. Затоа помина времето на политичари што само збореа. Помина времето за празни ветувања. Сменети се критериумите во политиката. Затоа вие тоа го вреднувате, тоа го наградувате. Политиката денес се мери колку е поуспешна Македонија, колку се создаваат нови работни места, колку се создаваат перспективи за идните поколенија. Работевме тимски и постигнавме резултати. Но сите обврски што ги добивме со вашата доверба, ги исполнуваме. Тоа е прашање за чест. Она што го ветувам во мојата програма за втор мандат, произлегува од вашите потреби, од вашите барања. Мојата програма е напишана со вашиот глас, со вашите идеи. Затоа повторно барам доверба за втор мандат. Драги пријатели, денеска сме собрани тука на само шест дена пред двојната победа на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија и победата на Ѓорѓе Иванов за втор мандат за претседател на Република Македонија. Драги пријатели, на 13 април граѓаните на Македонија ја искажаа својата јасна и недвосмислена волја кому му ја даваа довербата и поддршката да ја води Македонија во наредните 4 години, односно да биде претседател на Македонија во наредните 5 години. Тие покажаа силна поддршка за кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија, сегашниот и иден претседател на Македонија Ѓорѓе Иванов. Ги гледам нашите политички конкуренти, секогаш наоѓаат виновници за нивните порази. Секогаш некој друг им е крив за поразите и за недовербата од страна на граѓаните. никако да се свртат самите кон себе, да ги видат сопствените грешки, грешките во минатото, грешките сега. Постојано бараат виновници и на крајот народот им е тој кој што е виновен. Па дури некои од нив го нарекуваат со подпросечна интелигенција секој оној кој гласал за ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата. Тоа ќе биде сериозно казнето на 27 април со уште поголема победа, со над 500.000 гласови за Ѓорѓе Иванов и за ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата за подобра Македонија. Па ќе видиме тогаш кој е со подпросечна, а кој е со надпросечна интелигенција. Бевме во време на светска економска криза, европска должничка криза. Од 7,5 години во владата, 5,5 години ни се паднаа во вакво време. Тоа беше време кога низ цела Европа се отпуштаа вработени. Се намалуваа плати и во државен и во приватен сектор. Се намалуваа субвенции на земјоделците, социјални помошти на граѓаните. Се намалуваа и пензии во некои држави. Во овој период, драги пријатели, ВМРО-ДПМНЕ и покрај сите овие проблеми успеа да отвори 120.000 нови работни места и невработеноста од рекордните во Европа 38% во 2006-та да ја намали на околу 28 и да ја намали за 10 процентни поени. Со многу проекти не дозволивме да има и масовни отпуштања ниту во јавниот сектор, ниту во приватниот сектор. Успеавме да ги зголемиме пензиите за 64% просечната пензија во периодот од овие 7,5 години, а оние што се во третата категорија на најниски пензии за 74%. Растеа и платите во јавниот сектор, иако беше тешко време. Во овој период растеа и субвенциите за земјоделците и наместо оние скромни субвенции што ги ветивме кога дојдовме во 2006-та, стигнавме до 550 милиони евра субвенции за земјоделците во 7,5 години. Пензионерите, освен зголемените пензии, видоа што значи грижа на една влада и преку бесплатниот превоз во јавниот сообраќај во одредени денови, и преку мерката за секој пензионер кој има пониска од просечната пензија, тој да добие можност за без партиципација, односно бесплатно болничко лекување, и преку можноста за бањско рекреативно лекување бесплатно, и преку четирикратното намалување на лековите, со кои што граѓаните годишно задржуваат кај себе 30 милиони евра, кои што претходно се одлеваа кај фармацевтите и кај олигарсите блиски до СДСМ. Само во последните три недели, пет до шест светски познати брендови компании објавија влез во Македонија, објавија дека донеле одлука да градат фабрика, капацитет во Македонија. Дали е онаа фабрика што објави 1000 вработувања во Кичево? Дали е италијанската што објави најмалку 200 директни вработувања во Скопје? Дали е едната и другата германска компанија во Струшко-Охридскиот регион, двете заедно 1800, или некои други што во овој период јасно, недвосмислено објавија на своите веб страници. Нивните претседатели на компании, нивните извршни директори го потврдија тоа дека влегуваат во Македонија. Пет до шест фирми само во три недели. А во најава ни се веќе уште поголем број компании со кои што сме во завршна фаза на преговори, со кои претходно се среќававме на разни бизнис форуми, на роудшоа, на директни средби, на директни преговори и во завршна фаза е влез на уште една позначајна бројка на крупни инвеститори кои ќе отворат нови работни места во Македонија. Така работи ВМРО-ДПМНЕ. Тоа е нашата усмереност. Тоа е нашата посветеност. На тоа го посветуваме најголемиот дел од нашето време. И така и ќе продолжиме. Ние никогаш не бараме доверба исклучиво на мина труд. Таа доверба е само поткрепа и тој мина труд е само гаранција за она што сега го нудиме како нова понуда. А нудиме многу работи. Во оваа програма од 2046 проекти има крупни, големи работи за сите. На пример, ќе почнам од тоа, грижата за работните места. Не само што силно ќе работиме на отворање на нови 64.000 работни места во Македонија, на привлекување на нови компании кои ќе отвораат работни места. И не само што гарантираме дека најмалку, најмалку, најмалку 30 нови фабрики ќе се отворат во Македонија. Јас сум убеден и повеќе, но одиме со безбедно ветување, во кои ќе се вработат минимум 10.000 луѓе. Не само тоа, ние ќе помагаме и на приватниот сектор да го зголемува бројот на вработени преку зголемување на неговата конкурентност. Ќе следува нова кредитна линија од 100 милиони евра со субвенционирана камата до 5,5% за сите македонски компании, за да останат конкурентни, силни, да можат да инвестираат, да прават профит и со тој профит да отвораат нови работни места за македонските граѓани. Во насока на вработување на младите лица, ветуваме едногодишно ослободување од плаќање придонеси на работодавачите кои ќе вработат млади лица до 29 години, под услов да ги задржат на работа уште 12 месеци. Тоа е проект кој што веќе го започнавме и во првите две недели веќе имаше апликации за 700 лица, што значи дека понатаму ќе расте интересот и ќе расте бројот на луѓе кои што ќе искористат оваа можност да вработат млади до 29 години. Исто така, за младите до 29 години кои сакаат да започнат свој бизнис, предвиден е проект од давање на многу поволен кредит во износ од 7.000 евра, а ако вработи уште четворица такви млади, и тие по 4.000 евра може да повлечат, се на се 23.000 евра, со 1% камата на годишно ниво, со 18 месеци, година и пол, грејс период и потоа враќање на 66 месечни годишни рати. Екстра поволни услови за оние млади кои самите сакаат да се пробаат во бизнис и да работат уште неколкумина на почетокот на нивниот бизнис. Затоа, уште еднаш, драги пријатели, ќе повикам на масовен одзив на 27-ми. Масовен одзив, масовно гласање заради себе, заради секој граѓанин, заради себе, бидејќи во оваа програма ќе најдете многу работи кои што ќе им помогнат на сите категории на лица. Затоа, на 27-ми да се собереме, да ја прославиме победата, двојната победа и на Ѓорѓе Иванов, и за 62-та пратеника на ВМРО-ДПМНЕ, а потоа да тргнеме во извршување, исполнување, реализација на оваа програма, на овие 2046 проекти. Ќе ги издржиме СДСМ овие денови со сите нивни негативни работи, потоа ќе ги оставиме да си ги бараат грешките, а ние ќе влезиме во една сериозна офанзива за исполнување на овие 2046 проекти. Од темнина до светлина, од солзите до насмевка, од зборовите до делата, има разлика. Заокружи број 5 и гласај за 2046 нови проекти, кои што докажано се реализираат. Проверено. Нова изборна програма на ВМРО-ДПМНЕ. Има разлика. Ти знаеш да препознаеш.